да те зема, не веќе то време, кој што сака да те зема, ке те бранат синовите, јунаците лавовите. Македонски лавови, ке те бранат секогаш, да те зема душмани, нема земјо никогаш. Македонски лавови, во црква пред икона, верно се закона, да ја бранат земјама. Лавови, покрај вас се секогаш, нека слушне Европа.